Албанија и Турција се единствените земји во регионот кои без ограничувања ги примаат македонските туристи. Од вчера и Црнагора ги отвори границите за македонските патници, но само доколку при влез во земјата приложат доказ оти се негативни на коронавирусот. Одлуката според тамошните власти била донесена под притисок на туристичката заедница, која трпи огромни штети поради малиот број на туристи. Србија пак ја смени политиката кон Македонија. Од денеска за влез на српска територија неопходен е негативен PCR тест и тоа не постар од 48 часа. Туристите од земјава може да патуваат и во соседна Бугарија, но и таму има правило. Почнувајќи од 28 јули, бугарските власти делумно го олеснија влезот во земјата, што значи на граница потребно е да се покаже негативен тест не постар од 72 часа. Официјална Приштина вчера објави оти ги олеснува царинските процедури за влез во земјата на жителите на Македонија, Србија и Албанија. Но тамошните власти појаснија оти не се работи за укинување на задолжителниот PCR тест, кој натаму останува обврска за влез во Косово. Забраната за влез во земјите од Европската Унија Брисел ја воведе на 1. јуни и таа се уште е на сила. Ова правило важи и за Грција и таму рампите се спуштени до крајот на август. Вчера наутро од меѓународниот аеродром во Скопје летна првиот чартер лет за Египет. Таму влезот за македонските државјани е слободен.